Доаѓањето на зимата и студот не секому му се пријатни промени. Надвор е студено, а во тек е сезона на вируси. Во овој период од годината младите родители секогаш се во дилема околу престојот на нивните најмали надвор. Родителите се соочуваат со многу дилеми, кога да го изнесат своето бебе надвор, дали му е доволно топло и како да го заштитат своето дете од настинки. Бебињата ги сакаат прошетките макар и во зима. Лекарите препорачуваат 15 минути или пола час најмногу да се извадат на чист воздух. Секако, доколку е добро облечено. Малите дечиња до 6 месеци, некаде 10 до 15 минути во денот, неколку пати во денот, може и половина час да излезат, затоа што головите, телото им се покриени со топла облека. Лицинцето и делот околу вратот може да биде изложено сончева светлина за да апсорбираат витамин D. И убаво е да се излезе на сите. Педиатрите советуваат доколку е загаден воздухот надвор, да не се изнесуваат најмалите надвор на прошетки. Веш воздух, секако да не се изведува дечињата кога има загаден воздух во градовите каде што тие PM честичките се големи, да се преферира некој место на планините, некаде покрај река, во шума, е убаво за сите. Престојот на свеж воздух на вашето бебе ќе му го подобри сонот, апетитот и ќе придонесе за подобро расположение. Не заборавајте дека престојот надвор на ниски температури ја намалува отпорноста на слузницата на респираторниот систем, а со тоа се зголемува можноста од настинки, велат лекарите.